Да ја погледнеме првата задача од тестот број 8, од втор тематски тест по математика за седмо оделение. Задачата гласи: Одреди го тежиштето Т на триаголникот АБЦ на цртежот. Еве го триаголникот АБЦ. Тежиште беше точката во која се сечат тежишните линии на триаголникот. Сите три тежишни линии се сечат во една точка, таа е тежиштето. Меѓутоа, кога го бараме тежиштето, доволно е да повлечеме две тежишни линии. Тежишна линија е отсечката која било кое теме го поврзува со средината на спротивната страна. Веќе е јасно како се определува средина на отсечка, средна точка. Нека е тоа таа точка, отсечката ја повлекува. Тежишна линија од С. Уште една тежишна линија, сеедно од кое теме, еве од темето А. Оваа точка средина на БЦ, А ја поврзувам со таа точка. Тоа е втората тежишна линија. Тие се сечат во една точка, тоа е тежиштето на триаголникот, за ова се добиваат дури 10 поени. Благодарам на вниманието.